Доаѓа од Наско Џубокс, кој што прашува што да конзумирам како би ги имал потребните витамини за нормална енергија. Наско, прва работа, енергијата нема да се создаде во твоето тело на тој начин што ти ќе пиеш некакви додатоци, мултивитамини или било какви витамини, минерали, како компензација за твојата лоша исхрана. Луѓето секогаш настојуваме на најлесниот и на најефикасниот начин да постигнеме оптимален изглед, оптимално ниво на енергија и тоа најчесто ни буди интерес да најдеме можеби апче или средство кое што ќе компензира за нашите лоши навики и кое што ќе ни придонесе да, ете, се чувствуваме добро, но освен витамините во телото се потребни и многу други работи за да се продуцира енергија и доколку ти фали енергија и доколку во текот на денот ти се јавуваат периоди на умор, тоа значи дека не само витамини ти недостасуваат, туку тоа значи дека можеби имаш игри со шеќерот во крвта, тоа значи дека можеби имаш недостаток на протеин кој што па е природен регулатор на шеќер во крвта, затоа доколку сакаш можеби, ете, мој поконкретен или, па не можам поконкретен да ти давам одговор, али можам генерален одговор да ти дадам, а тоа е да имаш редовност пред се и континуитет на твојата исхрана, да почнеш со појадок, да имаш оброци на 3-4 часа и да пиеш доволно вода, затоа што енергијата во телото се создава кога метаболизмот работи оптимално. За да работи оптимално му се потребни хранливи материи, не само конкретни, туку буквално сите хранливи материи.